Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Наместо да повика на строго почитување на новите мерки за заштита на граѓаните и на масовна имунизација, политичкиот пироман Христијан Мицкоски застанува против мерките на штета на најважното, здравјето на луѓето. Не се памети волку деструктивно, штетно делување на некоја опозиција, како што го прави Мицкоски и неговата ВМРО-ДПМНЕ. Од самиот почеток на ковид кризата, Мицкоски прави сѐ да го поткопа здравствениот систем, да поттикне непочитување на мерките. Граѓаните ги паметат сите лаги на Мицкоски, дека нема доволно тестови, дека нема опрема, дека немаме капацитет да се справиме со вирусот. Сето ова го правеше, додека него го гледавме на слики по кафеани и теретани. Сега се пласираат нови невистини за мерките. Буквално сите свои фрустрации Мицкоски ги истура врз граѓаните, врз институциите, врз државата. Со своето деструктивно и неодговорно однесување, Христијан Мицкоски претставува најголема опасност по здравјето на граѓаните. Растечкиот број случаи на ново заразени од ковид-19 повикуваат на одговорност и разум од секој поединец. А кај Мицкоски ги нема ниту едното, ниту другото. Затоа Мицкоски останува политички и медицински пироман. Почитувани граѓани, исклучително е важно почитувањето на мерките и што повеќе граѓани да се вакцинираат во овој период. Немојте да наседнувате на лажните информации кои ги пласираат неодговорни политичари. Вакцините се најефикасната алатка за справување со пандемијата. Тие штитат од сите форми на вирусот, а мерките се нужни за заштита на граѓаните и колективното здравје. Затоа и се применуваат во многу други земји од светот. Ви благодарам.